Почитувани, сакаме на овој начин да ја информираме јавноста дека Советничката група на Сојузот за иднината поднесе иницијатива за воведување на бесплатен превоз на студентите во градот Скопје, која денес се наоѓа на дневниот ред на седницата на Советот на градот Скопје. Имајќи ги предвид потребите за ублажувањето на сѐ поголемиот пад на стандардот на студентите, Советничката група на Сојузот за иднината ја поднесува оваа иницијатива. Поради тоа што се работи, почитувани, за еден позитивен пристап, позитивен предлог, кој што е насочен кон подобрување на условите за живеење и работа на сите студенти, очекуваме дека покрај советниците од опозицијата, таа ќе биде изгласана и поддржана и од претставниците на власта, односно дека и советничката група на ВМРО-ДПМНЕ со своите коалициони партнери, како и градоначалникот на град Скопје Трајановски Коце, ќе ја поддржат оваа иницијатива. Со ова, сите политички субјекти застапени во градот Скопје ќе покажат дека навистина се грижат за интересите на студентската популација која претставува иднина на државата. Според оваа иницијатива за бесплатен превоз на студентите, бесплатниот превоз би се однесувал на сите редовни студенти што студираат во градот Скопје за време на наставна година во периодот од 1 октомври до 30 јуни, во сите денови освен во недела и државните празници, од 8 до 21 часот. Бесплатниот превоз би важел за сите автобуски линии по кои се обраќа ЈСП Скопје. За бесплатниот превоз, јавното претпријатие би добивало субвенции од буџетот на град Скопје, а овие средства би се обезбедиле со првиот нареден ребаланс на буџетот. Сметаме дека овие средства за бесплатен превоз на студентите не би претставувале посебно големо оптоварување на буџетот на градот. Поради тоа, а особено имајќи ја предвид потребата за ублажување на последиците од нарушениот студентски стандард, ги повикуваме сите советници во Советот на град Скопје да ја поддржат оваа иницијатива. Благодарам.